Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Помина точно 100 дена од кога го започнав мојот градоначалнички мандат. 100 дена заедно со мојот тим, општинската администрација, општинските јавни предпријатија, работиме дисциплинирано, домакински и вредно ги исполнуваме барањата и ветувањата кон граѓаните и ја создаваме најдобрата верзија на нашата Струмица. Едно од тие ветувања е дека мојата работа ќе биде отчетна и транспарентна. Граѓаните секогаш ќе знаат што работи градоначалникот и како се трошат граѓанските, општинските пари. Така е и така ќе биде до последниот ден од мојот градоначалнички мандат. Од моментот кога влегов во овој градоначалнички кабинет, мојот работен ден започнува во 7 часот наутро и завршува во вечерните часови. Односно, се додека не биде завршена и последната планирана обврска и одговорено на сите пораки на граѓаните. Првата теренска активност беше сериозна градежна офанзива, во која беа асфалтирани 8 улици во градот со вкупна површина од 12.100 метри квадратни. Нов асфалтен слој е ставен на улиците Ценка Павлова, Браќа Минкови, Киро Абрашев, Тодор Циповски Мерџан, Коста Бозов, Сава Ковачевик, Цветан Димов и Братство и единство. Му даваме нов лик на детското игралиште на улицата Моша Пијада, познато како Шпики. А го започнуваме и новото спортско игралиште кај домот на армијата. Еден од нашите приоритети е чиста Струмица. Воведовме двосменско работење на комуналните инспектори и комуналните редари. Редовно се чистат дивите депонии, влезовите во градот и сите јавни површини. Го збогативме возниот парк на јавното комунално предпријатие Комуналец со половно набавени специјални возила за подигање на комунален отпад. Го вративме одржувањето на јавните собери со граѓаните од урбаните и од местните заедници, на кои заедно ги утврдивме приоритетите за реализација со средства од буџетот на општина Струмица. Во периодот на планирање на буџетот одржавме и буџетски форум на општина Струмица 2021-2022 година. Ги намаливме средствата за новогодишно украсување на градот од 1,5 милиони денари на 400.000 денари. Се вклучивме во кампањата 16 дена активизам против родово базираното насилство. И гласно кажавме стоп на секаков вид на насилство. Го активиравме локалниот совет за превенција на општина Струмица. Седници одржуваме секоја последна среда од месецот. Резултатот е улици без диви продавачи на земјоделски и текстилни производи и зголемен број на резервирани тезги во градските пазари. Нов предизвик секако ни е вандалското уништување на урбаната опрема и нормално нелегалната трговија со отпад на улицата Антон Панов. Еднаш месечно, односно секој последен четврток од месецот, имам средба со представници на здруженијата и организациите кои опфаќаат лица со попреченост, каде разговараме за нивните проблеми и предизвиците со кои тие се соочуваат и секако изнаоѓаме конкретни решенија. Обезбедивме финансиска поддршка за ангажирање на 16 лични асистенти на ученици со попреченост, вклучени во редовниот образовен процес. Отворивме сензорна соба во основното училиште Видое Подгорец, втора таква сензорна соба во општината. Дотацијата за секое новороденче од досегашните 3.000 денари ја покачивме на 6.000 денари. Во тек е јавниот повик со кој самохраните родители, кои примаат плата помала од просечната, ќе бидат целосно ослободени од плаќање за нивните дечиња кон градинката.
Со буџетски средства овозможивме поддршка на стартап бизниси за 20 млади невработени лица од општина Струмица во процесот на зајакнување на нивните капацитети заради започнување на нови бизниси во оваа 2022 година. Директно ја субвенционираме цената на гасот по метар кубен за домакинствата во износ од 10 денари по метар кубен, со што им излегуваме во пресред на граѓаните во оваа енергетска криза. А со тоа директно влијаеме врз намалувањето на загадувањето на воздухот. Ја подобривме енергетската ефикасност во дел од основните и средните училишта со замена на дел од старите врати и прозорци во истите. Посебно сум горд што во овие 100 дена станавме единствена општина во Република Северна Македонија, која што има сопствен стационар за бездомни кучиња. Второто полугодие во оваа учебна година за учениците од населеното место Добрејци започна во комплетно реконструирано училиште. Фекалната канализација во населено место Банско, што е и изборно ветување и барање на жителите на населено место Банско, се изведува според планираната динамика и досега се реализирани 10.000 метри од канализационата мрежа. Остануваат уште 2.500 метри за да биде истата комплетирана. Добивме грант од Европската Унија во вредност од 749.000 евра за 3-годишниот проект Паметен велоград, а сме прва општина во државата која подготвува апликација за титулата Европски главен град на младите, што ја доделува Европскиот младински форум. Одржавме голем број културни и спортски настани и манифестации, научни симпозиуми, книги и монографии, проекти генерално од невладиниот сектор. Во овој период интензивно работевме и работиме на подготовките за реализација на капиталните проекти кои што ги ветивме за оваа 2022 година. Еве вака, почитувани граѓани, јас и мојот тим работевме во првите 100 дена од мојот градоначалнички мандат. Продолжуваме уште повеќе и уште подобро за модерна и европска Струмица по теркот на струмичани. Ви благодарам.